Судиска бламажа во Кратово. Со овие зборови може да се опише крајно некоректното судење на дуелот Силекс Вардар, а целосно на штета на домашниот тим. Судиската тројка од Штип, на чело со Стојанче Стојанов, одработи за трета страна и стори сѐ што е во нивна моќ бодовите да не останат во Кратово. Но да одиме со ред. Победничкиот погодок на Вардар е нерегуларен, затоа што на пеналот претходеше ситуација во која Јуфо е во длабок офсајд. Зошто се дрзна помошникот Никола Караколев при четири камери и 300 сведоци на трибините да прикрие офсајд од најмалку 3 метри, само тој знае. Нерегуларниот пенал во гол го претвори Мицевски. Но ако Караколев замижа, тогаш ново чудо е она што го виде другиот помошник Саздовски на спортивната страна. Без око да му трепне, му поништи погодок на Боби Ѓорѓиев по наводен офсајд, кој прашање е дали воопшто и постоеше. А можеше Стојанов со чисто срце да досуди фаул за Силекс и директно исклучување за гостинскиот играч во 40-тата минута, но повторно одлучи да дели фудбалска неправда. Лакардијата продолжи во вториот дел, кога Стојанов не свирна очигледен прекршок за Силекс, а помошникот Караколев ја прекина акцијата поради измислен офсајд. И покрај сите фудбалски неправди, во последните секунди од мечот Силекс можеше да стигне до бод, но Ѓорѓиев се посрамоти пред гостинскиот гол.